Зоки Поки, расказ според заслуга. Недела е. Сите се дома. И тато, и мама, а се разбира и бабата и Зоки. Ручекот се вари на шпоретот и ја исполнува собата со миризба што предизвикува силен апетит. Додека ручекот се вари, сите по нешто работат. Тато, например, купи леп. Го донесе дома и го исече на тенки парченца. Мама направи салата од зелка и ја нареди масата за ручек. Баба го приваруваше ручекот и се врткаше околу шпоретот. А Зоки што правеше? Се разбира, и тој се врткаше околу шпоретот. Но зошто? Јасно, тој само го подкриваше капакот на тенџерето во кое се вареше јадењето. Го подкриваше неколку пати. Замижуваше и длабоко вдишуваше од опојната миризба. И најпосле ручекот стаса. Зоки прв си ги изми рацете и се разбира, исто така прв седна до масата. Но тогаш тато рече: "Чекајте сега, да видиме кој што заслужил за овој ручек." Бабата рече: "Јас го сготвив ручекот. Заслужуваш јадење," заклучи таткото и тури на бабата полна чинија манџа со прекрасно парче месо. На Зоки му се наполни устата. Мајката рече: "Јас го исчистив станот, ги измив садовите, направив салата и ја наместив масата. И ти заслужуваш јадење," рече таткото, и неизе и стави полна чинија манџа и едно исто така убаво парче месо. Зоки сега веќе мораше да си подголтнува. "Јас пак," рече таткото, "бев на пазар, купив се што требаше, донесов хлеб и го исеков, донесов и дрва. Заслужувам ли ручек?" "Заслужуваш," рекоа и бабата и мајката, а таткото и себе си ја наполни чинијата. "А ти, Зоки, што направи?" се заврте таткото кон Зоки. "Јас?" се зачуди Зоки. "Зарем и јас треба нешто да направам?" "Треба," рекоа сите. Јас, почна Зоки и уплашен дека вака како што пошло, ништо не ќе добие за ручек, одненадеж се досети. "Јас го кревав капакот на тенџерето." "Капакот," рече таткото. "Капакот? Тогаш Зоки еве ти го капакот за ручек."